Како што гледате, денеска сме на терен во разгледување на работите за изведување на изградбата на патниот правец, експресниот пат Ранковци-Крива Паланка. Како што знаете, според проектот е предвидено во два лота, односно во два дела да се изгради. Еден е овој дел кај што се наоѓаме од околу 15 километри и другиот дел е на кај Крива Паланка, кој што е во друга надлежност во смисла на надзорот на работиве и да можеме да се запознаеме од лице место со динамиката на изведување на работите. Овај проект има чудна историја во смисла на отпочнување на работите, прекин на работите, па до продолжување на извршување на работите. Претходните изведувачи одстапија од проектот затоа што не можеа да ги исполнат условите на договорот кој што беше и беше прекината, значи, работата со нив. По препорака на Светска банка е преобјавен, значи, јавниот повик, нова објава, нов изведувач и актуелно, значи, изведувачот е Страбак кој што го доби лотот и работиве ода според планираното, значи, предвидено е некаде крајот на мај да се довршат работите, но спрема оно што е кажано и од институциите државни, па и од изведувачот, проблемот е рокот е врзан со законот кој што стои во собранието веќе подолго време. Еве и од тука можноста за апел до пратениците, особено до комисиите соодветни кои што треба постапката за донесување на законот, кој што е еден дел заем, другиот дел е грант и во тој контекст не би сакал да зборам за сумите, но пратениците таму ги имаат и сумите и тие суми се секако секое доцнење по однос на реализација на тој закон и решенијата од тој закон ќе значат дополнителни трошкови за државата, а тие трошкови не се за на државата како институција, него се трошкови на граѓаните кои ќе треба од даноците и со даноци дополнителни да ги исполнуваат, значи, тие обврски на државата. Од тој контекст, уште еднаш повторувам, повик до собранието со законот да се изнајдат решение, да се донесе законот, за да може да се ослободат средствата, да се користат средствата и навремено да се завршат работите овде. Така да, од ова што можев да го видам до сега, може да кажам дека сме задоволни од динамиката, од квалитетот на оно што е изведено и секако очекуваме во соодветниот рок да биде и завршено, значи, делницата која што е предвидена во овој дел овде, а другиот дел, како што кажуваат и институциите, државните патишта и министерството, е во понапредна фаза, но во секој случај во рамки на оно што е крајниот рок може да се завршат работите доколку се дообезбедува средствата финансиски за да не доцниме поради тоа. Благодарам на можноста.